Советникот Лјупчо Стоилков од редовите на ВМРО Народна партија до Советот на Обштината Кочани на 14. октомври оваа година поднесе предлог одлука за субвенционирање на учениците кои за превоз на училиште користат велосипед. За својот предлог Стоилков со следните аргументи. Иницијата ја поднесов пред месец дена отприлика, инспириран поради тоа што имаме страшно големи трошоци околу превозот на учениците, посебно во училиштето во кое што сум и вработен, значи огромен број од ученици го користат превозот кој што треба да го обезбеди училиштето, а долговите се многу големи. Значи, барајќи решение за овој проблем кој што го имаме како општина, дојдов на идеја да предложам да субвенционираме одење на велосипед на учениците кои што го користат градскиот превоз, а со тоа ќе добиеме и на квалитетот на околината, а исто така ќе заштедиме значителни средства за буџетот на општината. Во мојот предлог кој што е поднесен до председателот на Советот на општината стои дека секој од учениците годинешно кој што ќе користи велосипед да добива по 2.500 денари субвенција и еднаш во 4 години да има можност да добие дополнителна субвенција од 2.000 денари за набавка на нов велосипед. Значи тоа во текот на 4 години, колку што трае школувањето, би било околу 200 евра, што значи за тие пари може да се набави еден навистина квалитетен велосипед, кој после завршувањето на училиштето ќе остане во собственост на ученикот. Не е битно од која страна доаѓа по моја видување, затоа што се работи за интерес на и на општината и на учениците. Значи, ова го дадов како предлог пред месец дена, како што реков, председателот се уште го нема ставено на дневен ред, кога ќе биде решено да се стави, зависи од него. Мислам дека има интерес за да се направи нешто на ова поле и од страна на локалната самоуправа, меѓутоа чекам да се стави на дневен ред, да видиме како ќе се изјаснат и другите советници, може би ќе дадат и некоја подобра идеја, која што ќе влезе во овој предлог, ќе корекција или на било кој начин да направиме она што би било најдобро за сите. Заштедата за училиштата ќе биде огромна, учениците наутро кои што ќе доваѓаат со велосипед, значи нема да доваѓаат поспани, туку ќе доваѓаат веќе разбудени, ќе може да се држи настава. Освен тоа, сега со користењето на јавниот превоз имаме ученици кои што да дојдат до постројка мораат да поминат километар и пол, а може би повеќе, да дојдат до автобус, за тоа време со велосипед веќе би стасале до училиштето. Така да има доста аргументи кои што тежат на оваа страна и локалната самоуправа пред неколку месеци имаше иницијатива за вработените да се направат паркинзи за велосипеди, така да кажам, по институциите да се постават, да луѓето помасовно ги користат велосипедите. Во Скопје слушнавме дека и дополнителна субвенција за вработените има од страна на градоначалникот кој користат велосипед, така да мислам дека би требало идејата да биде прифатена, меѓутоа останува да се произнесат Советот на Обштината и како и родителите на учениците. Советникот Лјупчо Стоилков е оптимист за својот предлог, истакнувајќи дека има поддршка од страна на советниците во Советот на Обштината. За штедата на финансиските средства кои ги обезбедува Обштината за превоз на ученици, со овој предлог се очекува да биде мощно голема.